Бројот на новороденчиња во Македонија се намалува, покажуваат најновите демографски податоци. Лани се родиле околу 15.500 бебиња, што е околу 30% помалку во споредба со пред 10 години. Но и стапката на фертилитет е ниска. Според податоците на Евростат, таа изнесува околу 1,44 деца по жена, што значи дека населението ни старее и не се обновува. Зошто се раѓаат помалку бебиња? Падот на наталитетот се должи на повеќе причини. Младите подоцна основаат семејство. Владее економска несигурност. Многу луѓе се иселуваат во странство. Недоволно грижа и знаење за женското и репродуктивно здравје. Лекарите апелираат на зголемена едукација и превенција на жените во сите фази од нивниот живот. На трудниците им препорачуваат редовни акушерски прегледи во текот на бременоста, за да се спречат или превенираат евентуални компликации кај мајката и бебето. Што друго може да се направи? Според упатените, ситуацијата може да се подобри и со поголема финансиска и социјална поддршка за семејствата, но и со мерки за задржување на младите во државата. Ако не се превземе нешто, намалениот наталитет може да има сериозни последици врз демографската структура во земјава. Тоа значи дека ќе има помалку млади луѓе, што пак ќе доведе до недостиг на работна сила, помал економски развој и поголем притисок врз пензискиот и здравствениот систем.